Нашиот став беше дека е потребно веднаш после детската средба, како што со консензус се донесе став да се одложат изборите, да се формира експертски тим кој што ќе донесе правна основа, односно правен фундамент за одлука, која што понатаму ќе значи и ќе подразбира одложување на времените парламентарни избори. Тоа е првиот заклучок. Вториот заклучок е она која што ВМРО ЗПМН го повара, е различно од тоа што го изнесо лидери на политички партии, е дилемата дали да имаме кризна состојба на целата територија или да имаме предусвоена на воредна состојба. Она која што е важно да се напомене следно, дека Уставот предвидува воредна состојба, не предвидува кризна состојба, но она која што е исто така значено е што воредна состојба практично не е регулирана со закон, односно е регулирана методологијата и одговорноста што би значило прогласување на воредна состојба и кои би биле чекорите.